Раст интересот на граѓаните за поставување на сончеви колектори. Дополнителната субвенција од 300 евра е уште еден мотив плюс да се инсталираат сончеви колектори и годишно да се заштеди околу 2400 киловатчасови електрична енергија или вкупно 10.000 денари. Со новата мерка, Министерството за економија овозможува поврат на 30% од трошоците за набавка или максимум 300 евра по поединечно барање. Пријавувањето на јавниот повик трае до 31 мај, а потенцијалните добитници ќе можат да го следат и изликувањето кое ќе се одржи на 8 јуни оваа година. Оние граѓани кои што го искористиле правото на субвенции во текот на претходните години не можат повторно да аплицираат по овој јавен оглас. Инаку во претходните години се субвенционирани вкупно 1901 домакинство, односно во 2007 и 2009 година по 500 домакинства, во 2011 420 домакинства и во претходната година 481 домакинство. Вложувањето во ваков зафат овозможува просечна годишна заштеда во износ од 8400 денари по домакинство. Инсталирањето на сончеви колектори ја намалува потрошувачката на електрична енергија за околу 2400 киловатчасови по објект во период од 12 месеци. Доколку сите домакинства во нашата држава околу 600.000 инсталираат соларен термален колектор во својот дом, годишно се пресметува дека ќе заштедат околу 144.000 киловатчасови струја, а тоа во пари изнесува 5 милиарди и 40 милиони денари. Инаку поголемото вклучување на обновливите извори на енергија како што се соларните колектори во енергетската потрошувачка е главната стратешка цел на владата на Република Македонија за енергетскиот сектор. Вклучувањето на обновливите извори на енергија е значајно од аспект на создавање услови за безбедно снабдување со енергија, креирање на услови за одржлив развој во земјата, како и заштита на животната средина.